дозволете најнапред лично вам да ви се заблагодарам во име на сите припадници на армијата на Република Македонија, во име на сите припадници на Здружена оперативната команда за вашето присуство. Со тоа само покажувате колку ја цените Здружена оперативната команда како најбитен елемент во структурата на армијата. Во име на сите припадници Ушнешко ви се заблагодарам. Почитувани господа генерали, дами и господа припадници на Здружена оперативната команда, почитувани присутни. Секогаш војничкиот занает е врзан како занает без чувства и емоции. Понекогаш, сепак сме ние само обични луѓе. После одреден период е тешко и на војниците, после период поминат 3-4 години во една работно место со едни исти луѓе, е многу тешко да се зборува без емоции. Причина тоа е што со сите вас, последните 3,5 години, заедно работеме и преносиме сите можни пребрежија кои беа предзружена од оперативната команда, поштовајќи во спроведување на најголемата трансформација на Здружена оперативната команда од последниот до сега. Верувајте ми, дека често пати, при реализација на задачите, лично сум се прашувал, знаејќи со каков офицерски, подофицерски кадар од цивилни лица сум командувал, знаејќи ги вашите капацитети, интегритет и патриотизам, често пати се прашував дали доволно чинам со себе си за сетиот тој потенцијал да го усмерам во права насока и да успееме во поставените задачи. Верувам дека тоа сме го постигнале и сум успеал, меѓутоа не поради мене самиот, туку пред се поради вас. Во тоа име и ви благодарам. Она што во оваа прилика сакам уште еднаш да го напоменам, дека во целиот овој период, додека работевме заедно, настојувавме да ствараме кадри. Може би е во животот или во војската е тешко да се признае. Меѓутоа, мора да ви признаам дека на новата должност мене ќе ме застапи подобар од мене. Ова ви го кажувам однапред, а сигурен сум дека во наредниот период вие самите ќе се уверите дека генерал Дјурчиновски е врвен професионалец, искрен родолјуб и патриот, интелектуален, кој со својот напор и залагање ќе ви даде личен пример со тоа како треба да работите и верувам дека вие ќе продолжите да го слушате и да постигнувате подобри резултати. Лично ќе се радувам кога ќе дојде време генерал Дјурчиновски да предава должност, да каже дека во овој период он со вас направил повеќе него јас со вас. Во име на новиот командант ве повикувам да го пречекаме со едно громогласно да живее армијата на Република Македонија. Да живее. Да живее Република Македонија. Да живее. Благодарам.